Браќа и сестри, дами и господа, почитувани жители на Пелагонија, драги гости прилепчани, добре дојдовте на 12-тиот протестен собир Стоп за депонија во Пелагонија. Уште одма на почетокот да ви се заблагодарам на сите оние кои што ги пополнивте анкетните листови и се уште пристигаат. Имаме спремено само за нас овдека што сме протестантите флаери. Не знам дали имате добиено сите флаери. Ако немате добиено, еве овде се флаерите, земете ги и разгледајте ги. Доколку најдете некој забелешки или надополнувања, слободно јавете се или во групата, или кај мене, или кај било кога од координативното тело. Вечерва има повеќе дискутанти и од тука, како прв дискутант би го повикал нашиот прилепскиот ангажиран адвокат кој што ќе ги застапува нашите интереси пред лицето на правдата, министерствата и така натаму и така натаму. Го повикувам господин Жаре да земи збор. Повелете. Добро вечер, комши и битолчани. Бе повикан од координативното тело, конкретно од Тони, да се приклучам кон вашата битка која доправа треба да ја водите за Пелагонија. Очигледно државата решила да отпочне со реализација на проект за кој што и самата не е подготвена. Па така низ овој пат кој треба да го поминуваме сите заедно, јас ќе бидам само припомош околу институционалната битка, околу разобличување на недореченостите. Впрочем, сум сигурен дека и било кој од нас сме за здрава животна средина, за регионални депонии, за европски стандарди, за исполнување на европските стандарди, ама на соодветен начин. Сметам дека овој проект кој го отпочна општина Битола со донесување на одлука на седница на Совет, пред се треба да представува срам за советниците кои ја донеле, затоа што ни самите немаат видено конкретен проект од кој би можеле да проценат дали реализацијата на таков конкретен проект може да биде бенефит или штета за градот. Во таа смисла сум убеден дека сите ние сакаме да има соодветно справување со регионалниот отпад, со локалниот отпад, ама праксата во изминатите 35 години ни покажала дека тука се е битно да се искористат европските фондови, односно да се земат парите и да се отвори една голема дупка во која ќе се засипи буквално се. Ви благодарам на поканата, се надевам дека во иднина почесто ќе се гледаме и ќе бидете информирани за институционалната битка која доправа започнува. Благодарам. Му благодарам на нашиот адвокат. Втор дискутант исто така ќе биде прилепчанец, кој што ќе се држи мотивацијски говор, меѓутоа со неговото чудо. Иначе пред 3 дена човекот е онај што ги снимаше бушачите во Прилеп. Видеото негово стигна до 230.000 гледаност на ниво на Македонија. 10% од нивија се разбудат, тоа се 23.000 наши нови членови. Повелете господин Ѓорги Ѓоргиевски. Добро вечер, браќа битолчани.
Чест ми е денеска да присуствувам на овој ваш совет и сакаме да ви дадиме поддршка за чиста Пелагонија во која сме жители и ние, нашиот град Прилеп. Стоиме на располагање со нашето искуство, со една тешка борба, битка. Можам да кажам слободно дека ние биевме најдолгата битка во Македонија, 280 дена секојдневни стражи, односно барикади на патот, каде што се вршеше незаконски ископ. Ќе ви нагласам на еден огромен предатор од светски размери, кој има капитал кој се мери во милиарди и е стар околу 140 години. Таа фирма се вика Бехтел и Енка, доаѓа на кај вас, ровари во Пелагонија, гради автопат, да, автопат гради, и тоа не е лага. Тоа можеме сите да го видиме. Но, позади градбата на автопат стои една друга, многу подла, лукава, искриена намера за рударски грабеж на Македонија. Ќе ви кажам попрецизно. Во Прилеп и Прилепската околина, околу 90% од минералното богатство на нашата Македонија се наоѓа на територија на Пелагонија, односно во Прилепскиот дел. Постојано одат секојдневни скенирања со скапи апарати кои ги носат од западните држави и се врши скенирање. Мора да сватиме дека ние сме под сериозна наезда која е страшна и мора да сватиме секој од нас дека ние, односно, посегнато е по нашето здравје и по нашите животи. Како? Имаме 4 опасни точки. Ќе почнам од битолскиот, што не е и само битолски, повторно ќе кажам. Пелагонискиот проблем. Складирање на, како го нарекуваат, тони селектиран отпад, така, во кој имајте на ум спаѓа и радиоактивен отпад. Целта е да се уништи најголемата житница во нашата Македонија, тоа е нашата Пелагонија. Тоа е број 1. Второ, Македонија е предвидена да стане рударска зона. Особено источниот дел на Македонија, каде има металични ископини, односно руди, и неметалични, односно минерални во нашата Пелагонија, односно во Прилепскиот дел. Планирана е ова наша Македонија да стане исто територија каде ќе има безброј, како ги нарекуваат, сончеви фарми, и тие, ако некој следел, прво, и ако некој врвел во Овчеполието, кога патуваме за Штип, за Кочани, за Свети Николе, погледнете го само Овчеполието колку е послано со тие сончеви панели. За ваша информација, Овчеполската котлина е втора по големина после нашата Пелагонија. Да имаме на ум што има. Сега се почнува и овде кај нас во Пелагонија. И четвртата нивна намера е да постават ветерници за производство на струја, каде газда ќе бил не знам кој си и не знам од каде си. Ако сме добро информирани, ветерниците и сончевите, како ги нарекуваат фарми, модерно и фино да звучат, се многу штетни и создаваат едно големо електромагнетно негативно зрачење во околината каде се наоѓаат. Толку околу тоа. Дојдовме овде, повторно ќе ви кажам, да ве охрабрам.
Оваа битка нема да биде само за денеска и нема да заврши утре. Ова ќе биде долга. Позади ова стои големи зверки, во кои исполнители се оние во костумите, оние кои носат имиња, презимиња слични на нашите и оние представниците од нашите градови. Тоа е власта или властодржците кои ја држат под окупација нашата држава. Така е. Тука сме со координативното тело кое води оваа битка на ваша територија, во наша братска битола, ќе повторам, за секаков вид на поддршка и на помош. Ние поминавме тежок пат, не чека уште потежок, пошто имаме во најава многу повеќе рудници, се бориме со милиардерски предатори кои се спремни да проголтаат цели села, цели градови, да ги проголтаат. Но тоа се случува тивко, нечујно и лукаво. Мора да имаме наум со што се бориме и каква опасност сето тоа ни представува. И благодарам на сите за присуството и да знаете дека се работи за нашето здравје, за нашите животи. Ние овде имаме деца, имаме внуци. А битолчани, вие посебно котирате високо на македонско ниво како иселенички град. Мада не е само Битола, но за Битола сами знаете. По колку роднини и пријатели имате? Битолчани, кај ви се децата? Внуците кај ви се? Славите куќни, со кого ги славите? Или по скајп се гледаме, по Вибер? Знаете од кого? Од нашите и вашите, како не испоразделија. Имајте на ум само едно. Оваа битка е надпартиска, наднационална и надверска. Овде нема ваши, овде нема наши. Овде сите заедно и сложно стоиме под едно големо ние. И нема вие. Ќе ве поздравам уште еднаш, ви посакувам среќа, а ние ете, како да кажам, како поискусни, сме секогаш на располагање, ќе се гледаме почесто, така да само напред. И ќе ви порачам едно, кога паѓате во духот, не, џабе, не може. Сетете се на едно. Ние сме многу, тие се малку. Му благодарам на Ѓорги Ѓоргиев на убавиот говор, на убавиот мотивацијски говор. Од тука повторно ве поканувам било кој од вас да се јави, кој што ни треба помагалото. 1-2. Било кој да се јави, кој се чувствува спремен за работа на терен. Касниме, веќе 1 месец тапкаме во место. Што планираме? Планираме да влезиме во секоја битолска мала, во секој битолски дом, да ги известиме за опасностите кои што ни предстојат. Ќе ве молам, баќи и сестри, одважете се. Ни требат оратори, ни треба луѓе. На крај на краиштата ни требат луѓе кои што ќе научат 2 страни, 3 страни на памет ако треба и додат да влезат во секоја куќа, да ги убедуваат луѓето на штетноста од регионалната депонија. Спремни сме. Добивме, имавме состанок пред 2 сати, добивме конструктивни забелешки за водењето на нашите собери и за понатамошните наши протестантски активности од нашиот сега веќе ангажиран адвокат Жаре, од искусниот Ѓорги Ѓоргиевски, и ќе се придржуваме кон тоа. Дали некој друг бара збор од вас? Прво да прашам. Дали некој друг бара збор?
вака тогаш јас имам да зборам. Прво, на здравие кафето кафеджи, ќе поминиме за 10 минути 15, да ве поздравиме по 12 пат и да ве подсетиме дека тука сме и нема туку така да се предадиме. Шо не врзува сите нас овде кои што стоиме на площадот Магнолија? Ви тврдам дека не поврзува две работи: интелигенцијата и мудроста. Ние сме и интелигентни и мудри. Не ги врегам останатите кафеджи кои што си се насладуваат со кафето и кои што не можат да одвојат ни 15 минути од своите животи да видат, да се застанат и да се борат за иднината. Кога сме веќе кај мудроста, ќе го цитирам, сакам да го прочитам изворно Ошо, еден од поголемите мислители на минатиот век. Не знам колку си имате сретнато со него, доста контраверзна личност, меѓутоа има некои работи кои што му се на место. Ако ништо друго, човекот беше целиот логика. Ако ја пратиме логиката, ќе стигнеме до сите решенија на било кој проблем. Шо велеше Ошо? Мудроста кај човекот доаѓа кога ќе почне да размислува за себе, за своето семејство, за околината. Кога ќе стани човекот мудар, по автоматизам станува интелигентен. Во тој момент естаблишментот, во нашиот случај советниците и нашиот ни градоначалник, стануваме опасни за ними. Ќе почна да плукаат по било кој од вас, како што плука по мене по координативното тело, затоа што ними му пречи интелигенцијата. Не можат со интелигенцијата да се изборат, ама баш никако. На кој му пречи друг? Нашата мудрост, нашата интелигенција. Му пречи на централниот естаблишмент, му пречи на владата, му пречи на министрите, му пречи на богатите, му пречи на професорите, му пречи на докторите, му пречи на се она што се вика политички државен апарат. Покрај тоа што му пречиме ние, ними му пречиме и на црквата, и на џамијата, и на синагогата, и на храмот, затоа што интелигентен човек размислува многу поинаку од ними. Ние тука размисливме дека не ни треба депонија, 18 општинска. Советниците не убедуваат, ама вас ви треба и затоа ја изгласавме. И затоа ќе биди на ваш терен. Значи некој се трзнал во име наше да си гради 18 општинска депонија. Да ги подсетам, никој не му дал мандат, нити во нивните политички програми. Стоеше дека ќе градат 18 општинска депонија. До почетокот искрено мислев дека депонијата ќе биде со рециклазни центри, со затворен систем, со сите нишани, како што не убедува. Меѓутоа видовме дека тоа не е ништо друго, освен една празна дупка во рек Сувово, површинскиот код, која што рачуна да наполнат со, по моја слободна проценка, некаде околу 5 до 6 милиони тони отпад. А што ќе биде под отпадот, тоа никој не го знае. И едноставно да преминат на друга депонија. Од тука прашањето до оние кои што сакаат да ја отворат депонијата, дали вреди 30.1 милион евра да се фрлат за дупка да ја наполните за 5 години? Со ними камења ги гаѓаме. Преку нашиот адвокат ќе побараме до Министерството за животна средина, бидејќи општина Новаци и општина Битола не ни го дадоа проектот, не знаеме под кој образложение, а за да почнат било што да градат, мора да добијат дозвола од Министерството за животна средина. Ќе побараме во писмена форма
од ними од Министерството за животна средина. Кога нашите советници не ни го дават проектот, ако воопшто го има, тогаш да ни го достават тие. Значи ќе тераме сега правни норми. Ќе си играме со ними пинг-понг, кој рече наш останал кој некој. Браќа и сестри, повторно ќе се вратам на шоу. Човекот е оган. Човекот е жив пламен. Побрзо ќе умри, отколку да стани нечи роб. Затоа се плашат од нас. Овека сме колку? 300-400. Разбудени, свесни за своите постапки, интелигентни и пред се мудри. Како што рече нашиот прилепски брат Ѓорги, имаме долга битка. Затоа ве молам, одважете се, пристапете кон координативното тело, кое што е нон-стоп отворено за нови и за нови членови, со нови идеи, со нови протоци на умови и така натаму и така натаму. Ние започнавме и во Прилеп, и во Битола, и во Струмица, и во Гевгелија, и во Скопје, и во Кочани. Дами и господа од естаблишментот, ние се разбудуваме. Може би разбудувањето ни е полно. Може би гледаме во каков руиниран свет живееме. Затоа што погледнете Битола. Битола, јас сум 60 годишен, Битола е на подолно ниво од 80-тите години во минатиот век. И што најлошо, може би ќе заминиме сите и нема да видиме Битола онаква каква што го заслужува епитетот. Град на клавирите, град на конзулите, градот на културата. И еве сега градот на разумот. Повикуваме на секое да пристапат од докторската фела. Доктори доаѓаат овдека, меѓутоа нека да дојдат да не бидат видени, па што ќе речат на работа, па јас сум, знаете како, службено лице, јавно лице, она. Во услови, кога ние се бориме за нашето основно здравје, живот, животот на нашите поколенија, да мудруваме, нема повеќе простор нити место. Верувајте, нема повеќе простор нити место. Викаме стручњаци од сите области, повикуваме. Никој од нас не е стручњак. Јас сум по професија геометар. Да, можам за геодезија да ви зборувам 4 дена. Меѓутоа, не сум еколог. Не знам за еколошките загадувања. Викаме хидрогеолог. Има хидрогеолози. Не сака да дојдат и тие. Зошто, браќа и сестри? Од што се плашите? Животот ваш, ако не сте спремни да го браните со вашиот живот, па тога за џабе ви е животот. Искрено ви кажуваме. Најточно. Ние ќе си ја тераме работата, како што рече Ѓорги, се надевам дека нема 287 дена да протестираме. Исто така свесни сме дека со секој нареден собир ќе паѓа морало кај вас. Ќе речите, абе, шо знам сега, пак донај да го слушам со црвеното на него, Тони, како се викаше. Пак истото. Пак ќе продефилираме. Догоре ќе му викаме на здравје кафето на кафеджите и така натаму и така натаму. Тоа ќе биде се до оној момент, додека секој од вас не се погледне, не се запраша вечер кога ќе пред легнување, размислете си, бев на собирот. Шо правев јас таму на собирот? Немојте да бидите гости на собирот. Треба сите да бидиме активисти на собирот. Треба да агитираме кај нашите браќа, кај нашите сестри, кај нашите комши, кај нашите кафеджи, кај нашите политички представници, кај нашите, ако сакате, духовни отци. Секаде треба да се агитира, да се зборува, да се разговара. Јасно ќе кажите, јас, тој, сум против формирање на 18 општинска депонија и нема по ниједна цена да дозволам нашата најголема житница Пелагонија да стани нашиот најголем нуклеарен загадувач. Ќе те бараме, макар што не е поврзано,
и со депонијата. Ќе ми се налутат моите колеги од Рек Битола. Меѓутоа, верувајте, браќа и сестри, ситуацијата е алармантна. На името производство на струја, да добиваме секој ден по 20, по 3 новозаболени од канцер. Јас побрзо би живеел на свеќа, отколку да се греем на радиатор кој што е на струја. Ке бараме до Министерството подрачно, до инспекторатот, ако воопшто го има. Ако спијат, нека спијат, меѓутоа ние ќе ги бараме, ќе ги разбудуваме. Значи ќе бараме да се стави крај на загадувањето од Рек Битола, да се стави крај на увозот на преку 300 камиони дневно од Грција и од Бугарија за производство на електрична енергија. Ке го гибнам и мојот комбинат. Ке ризикувам нека ми избракат од работа, меѓутоа ќе кажам некој работи, кој што не ги изне по широката јавност. Ние, само еден податок, размислете вака. Рек почна да се гради во 75-та година. Во 81 година ние почнавме да произведуваме електрична енергија. Значи само за 6 месеци успеавме, за 6 години се извинувам, успеавме да го изградиме целиот рударско-енергетски комбинат, во кој што спаѓаат 3 турбини, 2 оджаци, 3 разладни кури, 2 системи и плюс уште еден јагленов систем. За 6 години ние почнавме да копаме јаглен. Јас сум човекот кој што го отвори проект Неотино, новиот коп. Прв влегов таму со геодетски подлоги, со геодетскиот проект и го отворивме во 2007 година. После 18 години во ценето раководство, внимавајте, 18 години до Неотино се уште нема јагленов систем. Зошто? Ако има јагленов систем, ќе копа јаглен, ќе го носи на депонија и ќе правиме струја. Меѓутоа, кој ќе има ќавот тој јагленов систем? Никој. Затоа што полесно му е да си донесат, да си платат камиони од Грција, од Албанија, од Бугарија, можеби од Норвешка ќе донесат јаглен, да не навлегуваме. Меѓутоа, со носењето на тој јагленов, од кај сака нека го носат јагленов. 300 камиони влегуваат низ општина Битола. Немојте да мислите дека вртат преку кај Мачаван. Од тука секој ден од Битола врват 300 камиони покриени со цирада. Тоа го знаат најдобро новачани. Од утробата на земјата, еднаш мислам дека кажав, ке повторам, од утробата на земјата го вадиме јагленот. Во него има примеси на лискун и момирок, кој што се лепи на белите дробови и тутупа пашо велат. Копајки го јагленот, кај и да биди, и во Грција има лискун и момирок, и во Албанија има лискун и момирок. Што мислите? Не се разлетува тој лискун и момирок низ Пелагонија со таквиот начин на транспорт? И сакам да ве заплашам. И време е да се заплашиме. Меѓутоа, и да најдиме решение. Затоа што верувајте, вака повеќе не оди. Може би јас сум утре следен да заборам од канцер. Мој совет до сите од вас: излегувајте, браќа и сестри, и вршете детоксификација на вашиот организам. Замислете, не трујат од озгора со хемтренси, верувам дека вервате во такви работи. Не трујат земјата, почвата, не трујат водата. Не пикна во 40 во 50 квадратни метри и ни дадоа телевизија и за анимација да гледаме турски сени и да не внимаваме естаблишментот што прави. За разлика сега ние се декларираме како мудри, како интелигентни битија кои знаат јасно што сакаат. Совет, излегувајте во природа. Јас сум секој ден без разлика на временските услови 4 сати во природа. Зошто? Едноставно да се лечам. Тоа што го дишам во рек или во градов, да го фрлам некаде, да дишам воздух од дрвјата, да примам мемориски информација од дрвјата.
да го пуштаме овој едноставно на пасење, да избегаме градските проблеми. Меѓутоа, и тоа е сасема друга работа. Да не ви досадувам. Дали некој друг па разбор ќе ве Ајде, Паљото. Во ова пригода сакам да му честитам уште еднаш 30 години постоењето на неговиот фитнес клуб. Клуб за тренинг и 50 години активен спортиста, некни на 20 прославуваше 2 јубилеи. И честитам. Фала многу. Сега малце надвор од темата ми даде инспирација. Кога останав без мајка ми, загина во сообраќајна несреќа 75-та година. Тоа време може и сега има осигурителни компании, таа беше осигурана и ние бевме во голема сиромаштија. Татко ми оде наванка, ги изваде парите, околу 2000 марки тоа време. И не знам од кај да некој шофер од Транскоп во било каде ми донесе точак италијански пинарело, ги даде може тие 1500 марки за него. Знаеше дека тоа ми е неголема љубов и така почнав да се занимавам со мојот прв спорт, велосипедизам. Тоа никогаш нема да го заборам. Татко ми сега не е меѓу живите, веќе одамна умре 86-та година, али 100 години по неговото раѓање пак дојде Ѓорги, се роди син ми и затоа го крстивме на него, на дед на татко ми Ѓорги. Здрав и жив. Ништо нема да ме разочара. Сега пред малце Тони спомна дека ќе си помислиме дека ова е веќе досадно, дека нема да успееме, ама сетете се само на ВМРО и на СДСМ. Како нема да успееме? 35 години се берат вакаве. 35 години прат митинзи. И секојаш некој ќе си речи џабе се бериме сега, СДС ќе победи сега, ВМРО ќе победи, абе не му е џабе бе. 35 години се мендат едните де другите и си успеват. И си успеват во целта. Како може да е џабе? Како што не беше нивното џабе 35 годишно берење, така и ова нема да биде џабе. Хитер првиот говор го одржа во еден паб, во една кафана и беа присутни 15 луѓе над. Знаете после Хитер што постигна во животот. Значи нема разочарување, ќе си се бериме. Колку сакате мислете си дека ќе биде џабе. Колку сака нека си мислат тие дека ние нема да успееме, ние ќе се бериме, ќе се продолжиме, ќе се преземеме и други мерки. Сега точно имам луѓе што ќе ми го кажат и точниот распоред кога се носи скришно ѓубрето од Кичево, ќе ги најдеме и ќе ги снимиме, ќе ги објавиме. Значи никој нема да се скрие. И кога ќе ги објавиме со доказ, ќе знам дека поќе не може да се кријат од нас. Може не е, некој ќе решат не треба да ја кажеме информација. Зошто да не ја кажам? Нема поќе што да се криеме бе луѓе. Нема поќе што да се криеме. И ќе се оствариме целта. И 5 души, 10 души, 20, и 100, и 200, ќе се продолжиме и нема да откажеме, ќе се оствариме целта. Фала многу. И благодариме. Во разговор со нашиот адвокат ги добивме следните инструкции. Било кој од нас може да снима со својот мобилен телефон секаде каде што ќе најди неправилности, вклучувајќи и униформирани службени лица. Снимањето не е забрането со закон. Зошто? Затоа што ги фативме живи камионите во Новац и во депонијата Мегленци, кај што носат отпад од Кичево, без никаква документација, без никаков договор. Договорите ги правеа накнадно. Знаете како? Прво се направи лошото, па после се покриваме. Наместо да постапат против Кичево, против нивниот градоначалник, против нашиот градоначалник, против директорот на ЈП Комуналец, тие постапија против снимателот. Го заплашуваат снимателот. Не ви кажа прилепчани, меѓутоа јас знам дека има поставено камери на свој трошок, кај што деноноќно 24 часа беше под мониторинг нивниот објект кој што сакаше да го изгледа Бехтел и ЕНКА. Се уште е. И се уште имат камери, ги видовме преќе камерите. Се уште се поставени таму камерите и верувам
дека во рок од 15 минути, доколку му светни црвеното ламбиче, дека прилепчани ќе излезат и ќе се борат за да си го заштитат градот. Треба истото да го направиме и ние. Ке ни речат не смеете камери таму да поставувате, не смеете ова, не смеете она, не смеете да снимате. Да, смееме да снимаме. Затоа што тоа е едноставно доказан материјал пред надлежните судови доколку дојде до било каков спор. Значи бидете сите од вас водител, камерман, снимател и така натаму и така натаму. Секаде, браќа и сестри, кај што ќе видите неправилности, снимајте ги. Ако видите канта сотпа превртена, застанете, снимете ја и поздравете го директорот на ЈП Комуналец, поздравете го Советот на општина Битола, поздравете го градоначалникот на Битола и пренесете му. Вие градот не можете да го исчистите, бе пријателчина. А сакате да депонија 18 општинска да водите. Имам уште многу што разборувам, меѓутоа, дали некој друг сега од вас сака да земи збор? Каква инспирација доби? Што инспирација доби? Ајде, повели, кажи. Бидејќи преге зборував за масовноста и палиото убо нагласи некоја работа не сме малку. Јас бидејќи се занимавам со музика, разбрав еден неверојатен податок за групата Dire Straits. Таа е популарна група, знаете, Марк Нофлер, на стадиони свира. Тие отишле прв пат во Германија кога не били популарни. Ама фатило некое невреме, како дома на културата. Тука и жив човек не влегват. Само 7 продадени карти. Само 7 продадени карти. Го отсвирија концертот. А доаѓаат од Америка. И истото и со нас ќе биде вака. Иш да не се плашите дека некој не дошол, или комшијата, или некој роднината, и не се... Редовно да си доаѓате, ние ќе видиме Dire Straits новите во Битола. Благодарам. Ти благодариме. Ние дали некој друг во разбор? Тогаш да попиеме кафе и ние малце, ајде. Одиме со нашиот протестен 12. Да. Одиме до офицерскиот дом. Моментално градоначалникот пие кафе во Пајдок ќе поздравим. Почитувани битолски собраѓани, знам дека не слушнате, оправи нека ви е кафето. Не слушате цело време што збораме, па тука ве покануваме. Наредната среда, место тука, одвојте 15 на минути време, бидете цело докторот, стоп за Пелагонија, за депонија во Пелагонија. На здравје нека ви е кафето, се гледаме наредната среда.
Николски собраѓани, денес е среда. По 12 пат се разминуваме со вас. Ние сме протестниот марш Стоп за Македонија во Пелагонија. На здравје кафето, колега. На здравје кафето на сите. Меѓутоа, одвојте наредната среда во 20 часот време за да се борите за иднината на вашите деца, за вашите внуци и за неродените. На здравје уште еднаш нека ви е кафето, се гледаме наредната среда. Него да дадеме поддршка на секој обичен граѓанин на Битола, вклучувајќи го и нашиот Прилеп, кој е дел од овој проблем. Ние двата града, Битола и Прилеп, ја делиме најголемата житница во оваа наша Македонија. Таа се вика Пелагонија. Тоа е местото каде се родивме и каде живееме. Иако голем број од нашите блиски, браќа, сестри, роднини, пријатели веќе не живеат овде од причини кои сите добро ги знаеме. Сакам едно да ви порачам дека овој проблем го задира нашето здравје, а индиректно и нашите животи. Овој проблем е надпартиски, овој проблем е наднационален и овој проблем е надверски. Радиоактивното зрачење на отпадот кој планираат да го носат и да го планираат во нашата Пелагонија не бира дали сте од ДПР или сте од СДС. Не бира дали одите во џамија, дали одите во црква, дали одите во православна, во католичка или било каква. Не бира дали сте македонец, дали сте турци, влам, србин, бошњак и не е важно кој. Не бира никого и не бира ништо. И замислете се кога ги гледате вашите деца. Ова важи за оние на кои децата му растат дома и заедно. Иако знаеме дека вашата Битола своите деца и своите внуци почесто ги гледа преку Вибер, преку WhatsApp, преку Месенџер, него што ги гледа на гости дома и може да ги похали. Размислете, ова е многу повредно од се друго. Ако можевме ние да дојдеме од Прилеп, вие можете да одвоите по еден сат, еднаш неделно. Битолчани, браќа битолчани, срамота е да стоите од страна, мислејќи во себе, ќе го казнеле партија, ќе го сликале на работа. Ние сите добре знаеме како не држа городство и знаеме кои се тие кои не држа городство. Знаеме ли битолчани? Или не знаеме од каде потекнуваат овие проблеми? Од вашите и од нашите. Како не натераја да се нарекуваме, да се делиме, да се парчиме, да се мразиме. Овај бил бел, овај бил седен, овај бил цр, овај бил од вашите, а ова е од нашите. Имајте наум, битолчани, дека ова што ни го спрема не бира
ни ваши, ни наши. Не бира македонци, не бира срби, бошњаци или не знам кој. Овој не бира ни возраст, не бира смртта и болеста, не бира ни пол, ни возраст, не бира ништо. Не бира ништо. Доаѓа кај сите. Ајде размислете сами сите. Во својата фамилија. Колку имаме починати од рак. Потоа запрашајте се друго. Од која е причината што така масовно умираме? Како клупци. Од рак. Која е биточани? Знаете ли? Јас знам. Јас сум од Пријеп. Јас знам. Знаете ли вие? Во дворот ваше и во нашиот. Дворот ни се вика Пелагонија. Но вие сте поблиску. Како е пиењето? Е добра работа. И пиво пиењето. Тоа е социјализирање, дружење. Значи, сакам и да ви порачам. И тоа, и во тоа што се прави, можете да видите користи. Искористете 15 минути од секој разговор со вашите близки, на секој кафе пиење, на секоја средба со роднини, со пријатели, да разговарате на масата за овој проблем. Затоа што овој проблем не е обичен проблем. Не е политички, не е не знам како. Како што ви реков, овој проблем задира директно нашето здравје и нашите животи. Па имаме ли деца, битовчани? Имаме, да. Ако е така, тогаш имаме и за што да се спориме. Ве поздравувам сите. Това беше Георги от Пример. Почитувани битолски граѓани, стотуку се разминуваме. Ние сме протестниот марш Стоп за депонија во Пелагонија. Млад свету, дојдете во нашите редови и борете се за вашата иднина. Заедно сме појаки, заедно сме посилни. Нека ви е на здравие кафето. Pozdrav gradonačelniku, na zdravje neka pivnice na kafeto. Stop za deponija! Stop za deponija, go najdom! Почитувам млад свете, пред вас поминува протестниот марш Стоп за депонија во Пелагонија. Излезете, борете се за вашата иднина. Има време и за кафе, има време и за протести, има време и за слава. Секој е добро.
Почитувани битовски собрајани. Или упорни, или упорни. На здравје нека ви е кафето. Меѓутоа, одвојте време од вашите животи, еден стат, неделно, и посветете се на борбата против Петронија, за Пелагонија. Нека ви е на здравје кафето, секој е добро. Јоготките поскапија. Цвету. Секој е добро. Поп за Естонија. Поп за Естонија. Да бев информиран претходно, искрено ќе му посакав убаво кафенце на нашиот градоначалник, меѓутоа ја добивме информацијата многу покасно. Како јас го замислувам отпорот, ние сме тие кои што треба да му дишиме во вратот, да му биде срам да излеза да прошетат низ битоване, кафе да пијат. Сегде кај ќе помини. Има културно лето во офицерски дом. Ќе си дојдиме, не мора ни уда викаме. Доволно е само да седиме и со нашите транспаренти црни, црно-бели во боја, да мрдни секој со главата и да разбери што му прави на градот. На своето семејство што му прави па потоа на градот. Ќе доаѓа и тој ден. Кога бевме во општина Новац, има сведоци тука. Кога ни држа предавања колку ќе биде убава депонијата. Знаете како? Ние седевме од десна страна, Бог така не подели. Ние седевме од десна страна протестантите, од левата седеа гласачите на ВМРО ДПМНЕ. Кога му ги извајвме транспарентите, ними му се стемна. Не знаеа како се викаат, еве и тој дечкот и тој беше тамо. Не знаеа како се викаат, а камо ли да образложат зошто ќе ни биде убава депонијата.
Кога ќе стигнеме до таа свест граѓанска, доволно ви кажав само да му застаневме таму како не се договоривме претходно. Само да му застаневме вака, да го гледаш во очи, кај што го пие кафето, да му застани овдека в грло да речи ексити кафе, ексити се. Тони Коњановски, ќе замериш дека тебе ти викаме. Да бевме во Прилеп и да имавме прилепски проблеми, ќе му викавме на прилепскиот градоначалник. Да бевме во Неготино, ќе му викавме во Неготино. Затоа, бидејќи си градоначалник уште 4-5 месеци, не знам дали ќе има реизбор, повторен твој, ќе трпиш критики. Дали некој од вас сега се одлучи да кажи збор 2? Дали има некој кој што сака да пренеси нешто? Ајде. Повелете. Добро вечер. Јас сум Блажев Мендо, живеам Краница 6/3. И го молам градоначалникот да оние фекали од градо, тие се точно во уста му течи пред комуналец канало, а другиот канал од фекалите е подолу околу 1000 метра меѓу две. Јас се чудам и не можам да се начудам, овие пуштија едно да речам булдужерче и ни засипа каскади се израмнаја, а остана само најшо најголемата гмасотија што постои во свето. Она кој ќе дојде од јули месец па до декември, па она да го видиш на горо ношто личи, ќе речите ова е атомска бомба има падната во Битова. Го молам градоначалникот да дојди да види. Ние имале добиено пари, 27 милиони евра пари за прочистителна станица, а парите ги нема. Фала многу и се најубо. И благодарам. За разлика од вас, јас нема да го замолам градоначалникот, туку ќе побарам, ако е ова вистина, нека излези комуналната инспекција, нека излези директорот на ЈП Комуналец и нека го реши проблемот на нашиот сограѓани. Дали некој друг бара збор? Како не може да решат депонијата да не решат? Дали некој друг бара збор? Тогаш вака, браќа и сестри. Наредната среда, повторно во истото време, повторно во истото место. Ќе си продолжиме, колку ќе видиме толку, нема да застаниме, се додека не има. Ви благодарам што и вечервава одвојте време од вашите драгоцени минути, да бидете присутни на местото каде што се борите за својата иднина, иднината на вашите деца, внуци и неродените. Уште еднаш ќе повторам, поканата до било кој од вас стои и бараме луѓе кои што ќе работат на терен, затоа што сакаме да влеземе во секој дом, сакаме да направиме градски патроли, сакаме буквално да ги решаваме проблемите на градот кој што гледаме дека се откажал од све. Народни стражи се вика. Народни стражи, имате во Прилеп, вие знам народни стражи. Ќе имаме и ние. Браќа и сестри, уште еднаш ви благодарам што бевте дел од 12-тиот протестен собир и протестен марш. Се гледаме наредната среда, истото време, истото место. Ви благодарам.